Почитувани граѓани, печките на Југохром се изгаснати. Но со тоа правеќе се дека решава еден проблем, власта успеа да направи нов. 720 вработени сега се во неизвестност за своите работни места и за својата плата со која ги прехрануваат семејствата. Не е познато кога и дали ќе се вратат на работа. Од комбинатот известија дека проблемот е предизвикан поради неажурноста на надлежните државни институции. Наместо да ги поставуваат филтрите за фабриката да продолжи да работи согласно стандардите, тие повеќе од 20 месеци чекале да им биде издадено одобрение за градба. Со тоа, наместо да помогнат, државните институции одмагале проблемот да се реши. Вината зошто Југохром толку долго време го загадуваше воздухот, но и зошто работниците од Југохром и покрај се останаа без работа, треба да ја сноси власта и никој друг. Власта мора да даде одговор кој и зошто ја кочил постапката за Југохром и веднаш да помогне во изнаоѓање решение за вработените. Дека оваа власт е штетна по здравието и животот на граѓаните, досега многу пати се уверивме. Македонија има најзагаден воздух во Европа според Светска банка, а власта со години не презема ништо за да го намали загадувањето. Ние имаме план за решавање на проблемот со загадувањето. Во планот, меѓу другите мерки, вклучена е и можноста за добивање на поволни кредити за фирмите, за да можат да постават филтри и да ги почитуваат сите еколошки стандарди. Граѓаните на 11 декември ќе стават крај на погубните политики и неодговорното владење.